Ебе, во овие доцни часови се наоѓаме тука на мостот. Како што можете да видите, реката Брегалница, за разлика од пред еден саат, зголемена е за повеќе од 10 сантиметри. Добиваме информации дека во селото Мачево, поточно во Долно Мачево, реката се излила и подпорен зид од 15 метри паднал во... е срушен и сакаме да ги известиме сите возачи на патниот правец Мачево-Владимирово, дека таму состојбата е влошена и дека има поради темницата, ништо не се гледа и може да, ако патуваат, да имаат проблеми. Затоа им препорачуваме на сите возачи оваа вечер на патниот правец Мачево, Владимирово и обратно да го избегнуваат. Како што дознаваме моментално, на патот Берово, Смојмирово, од обилните врнежи на дожд, патот е под вода. Еве, како што можете да видите, за среќа, сега малце престана да врне дожд, па се надеваме дека водостојот на реката Брегалница нема да се зголемува повеќе, но ништо не се знае. Еве, можете да видите, наистина е се надеваме дека нема да се покачи водостојот на реката и нема да има некои поголеми штети, но ќе видиме. Еве, како што можете да видите, граѓани се јавуваат во нашата редакција, ни праќаат видеа, не информираат за состојбата во населените места. Па се надеваме дека ќе стивне дождот и ќе се намали водостојот на реката Брегалница. Инаку ова не е прв пат. Сигурно памтите дека пред неколку години, поточно и предходната година, имаше проблеми со дождот и надојдената река Брегалница, но за среќа тука кај нас нема некои поголеми проблеми. Постарите се сеќаваат во 90-тите дека коритото на река Брегалница беше полно до самиот врв. Еве, како што можете да видите, ете тука.
објавивме и на нашиот портал за патниот правец Владимирово-Мачево. Затоа предупредуваме до сите возачи оваа вечер. Пишуваат некои луѓе тука, може ли во Мачево да дојдете? Ке гледаме, да дојдеме. Информирајте не слободно, пишувајте ни, праќајте ни слики. Се со цел да известиме ако има некои проблеми, ако има некои поплави. Еве како што добиваме информации, сите возачи да пазат на исклучување од Мачево кон Владимирово. Значи, повторуваме до сите возачи да пазат, бидејќи таму нема ни улично светло, темница е, да пазат и да го избегнуваат овој правец. Секако ви благодариме на сите граѓани што не информирате. За сето тоа, почнува да врне пак тука. Слободно пишајте ни, праќајте ни слики. Знаеме дека е темница, не може баш добро многу да се види. Информирајте не, пишувајте ни, ќе објавиме. Како да се поднамалува водостој од сега, тука. Па се надеваме дека се ќе биде во ред. Почнува да врне. Повторно. И да повториме уште еднаш пред да се исклучиме, сите возачи нека пазат на исклучување од Мачево кон Владимирово. Ево уште тука ќе видиме и ќе се исклучиме. Толку сега за сега, се надеваме на најдобро, се надеваме дека нема да има некои поголеми проблеми и штети од надојдената река Брегалница, па ќе ве информираме во текот на ноќта или во текот на утрешниот ден.